Кога одим во планина, тоа не е еден вид потреба. Со толку време планинарење, сега ми е потреба да бидам во планината. И ако не сум подолг период, ако не сум во планината, така се осеќам како депресиран. Не знам како да го опишам тоа, али стварно ми е потреба во планината. Го сакам водичарството одамна, мислам още од детството со ние честитките уште го сакав. Али не мислев дека тварно ќе се бавам со одјачарство толку. Али со пленарството и со потреба на луѓе понапред и со вие висинските работи за што ми требаа спонзори за акции, почнам да ги работам големите одјати. Прво големите одјати ми беа. Сега изградот, ка се регистрирав, ка се демав лиценца, се викам. Ми е мило вака што работам. Не се срамам, не се... Ако сум мацан, не се срамам. Али ми е мило што сум оддат. Ами дай Боже да носам на сите среќа. Кај ќе ме видат. Ами сигурно носам среќа. Кај ќе му го чистиш оджекот и човекот ќе биде среќен. Нема чат, нема малко дом. И има негде некој кај ќе ме повика. Абе станот го направил ка пушница. И кога ќе му го очисти, кога ќе биде дека очистен оджак е горе и чумбе и се, он е среќен. Тоа е среќата. Моментално теквишијат сум единствен оджат е регистриран оджат со лиценца. Ја пред тоа работев во фабрика за кабли. Дојде до тоа технолошки вишоци. Пред време се повлекав, бидејќи знаев дека вака ќе ми биде по-добро. А и висинта ме влече. И првите тогаш работи ми беа висинските работи на големите оджати. Доста време и за алпинизмот користев, одев на такви висински работи да заработам некои пари за експедиција, а и онака. Ме влече, доста ме влече висинта. И тоа таму, кога го сработиш, го сработуваш така со чеев. Знаеш дека друг по-тешко може да го изработи, а ти изклучиво добро го... Јас мислам дека добро го права. И така да од... Кога излегав од фабрика за кабли, и си викам што да се определам претежно, а одев ме бараа Македонија пат за поставување на мрежи на автопатот. Катланово, Велес, тие мрежи ги поставував јас. Кога излегав од фабрика, прва работа ми беше поставување на тие мрежи. Втора работа има фарбање на високите, на високиот оджак во термот, по-нискиот оджак во термоелектрана Готино. И објектот имаше некои метални филтри за воздух на висина беа и тие ги фарбав, така да почна да ми излегува работа доста. И се одлучив, па ме побараа у Кичево на оджакот за фарбање и за санирање некои дупки на... И го работев тоа и си викам, дај да се регистрирам, да си бидам легален. И се регистрирав како оджачар. И сега моментално работам како оджачар. We'll be right back.
Можем да кажем и Кавадарци, и Неготино, и Демеркапија со лиценца за оджачар. Сите ме барат, али и одиме со некои, можем да кажем, со едни пониски цени за да створиме навика кај луѓе да си ја чистат оджаците. Доста пожари се десија од неисчистени оджаци. И сега, мене ми е мило кога ќе бидат сите скоро исчистени. Не гледам за финансиската корист од тоа сето, али сакам да биде нака безбеден градот, да се бидат исчистени. Во тие има луѓе и стари што се со многу минимални пензии, како да им земиш пари? Тоа некпат го чистам и гратис. Али обавезно поминувам, мислам, ме барат сите претежно ратото што и квалитетно си го работам работата. И тоа е доста влијај и затоа и ме барат повише. Еве Неготино, Кавадарци, школи, градинки, сите ги поминав, мислам, проверив се дали е се безбедно и потврдив им дам дека е се окей со нивниот оджак, со нивниот котел. Па алпинизмот во висинските работи е број еден. Без алпинизм, да знаеш што се вика алпинизм, да се врзе со јаже, да си постави системи за безбедност, не можеш да работиш висински работи. Еве, работев и на крстот, фарбање и осветлување, работев филхармонијата, заштита става боја од пожари на носачите од оздол. На Јане Сандански салата става исто фарбање на носачите од корекции од боја, од вас. Без алпинизм не може да бидеш на тие лакоти. Оти мојата безбедност на сојажињата е дупла. Со формирање на клубот на во Неготино, планински клуб Просек Неготино, со негото формирање и јас почнав со активно планинарење. Првите татетоци ми беа на Кожув и околината и после натки почнав со поголеми акции, експедиции. Првите експедиции ми се од 82 година со повеќе планинарски друштва од Југославија и беме на Алпите, Барде Кренц го качиме таа година, го качиме Монт Пелву и дојдоме до Монблан. Монблан не беше многу лоши услови, не можеме да качиме и се повлекоме. Другата по-голема акција за планинарење и експедиција ми беше 90-та година, искачување исклучиво на Монблан, 7 члена екипа од Неготино и 20 од Кавадарци, успеавме да го качиме Монблан 90-та година. Друга експедиција ми е 94-та година на Кавказ, Елбрус. Учествувавме 6 члена експедиција беме од Неготино, кои едно мало дете од 10 години. Успешно искачивме на Елбрус 5642 метра и успешно сите се вративме живи. Сите не се качија, остана некои до 4200 до базниот логор, а малото дете не му дозволиме, иако и беше спремно, не му дозволиме да се качува нагоре. И после ми се редат експедициите. Втор пат на Елбрус, 2006. После ми се реде експедицијата 2007 Килманджаро, а прескакав експедицијата Андите, 2001 година, баш во војната заминав за Аргентина и Чиле. И успешно искачување и на Аконкагва, 7000 метра скоро. Највисоко ми е искачено Андите, 6000
895. Тоа е 2001 година со една експедиција од Шпанија. Мене ми се падна тоа утро за искачување на врвот са бајале рано, още пред зори. И тоа бев доста сам. Бија од Шпанија се вратија назад, они беа како експедиција, што имаа задача да се качат до 6500 и да се вратат назад во вид на обезбедување на луѓето што се наоѓаат во стаата. Така да ако некој се најде повреден, они информација дават и го земат, го симкат надолу. Така они се симнаа надолу, има еден повреден. И ја викам, останав сам и полека, сам дојде до врвот. И затоа немам снимки од врвот. Немаше кој да ме слика. Не размислуваш на тие висини. Малце тие, поради немање на кислород много, не мислиш и така да гледаш што ти е била целта и тоа ти е умислата. Да стигнеш безбедно. Оти одиш тамо исклучиво како да си на некоја друга планета. Бавно. Така да нема многу за размислување. Ако ти дојде до некоја лоша мисла, тешко да можеш да тргнеш од главата ти. Или па да си запееш. Најубаво е да си запееш, па да ти помине све. Африка ми е најубава. Во неја сум одушевен. Во Танзанија, мислам, во Дар ес Салам на аеродромот не пречека доктор Заро од Охрид, стоматолог у Танзанија. Тој ни организира агенција за да искачување на врвот. Со носачи, со кувари, возило. И сите потреби, мислам, што ни беа потреби, ни беше преку таа агенција. Искачувањето ни беше с 5 дена. Вечерта од 12 сата тргнаме, имаме водич, тргнаме за врвот и во утрински часови се бајали у 5 беме на врвот на Килиманджаро. Со на врвот имаме мал проблем, така не се надаваме на таква ладен бран како беше на врвот. Не го очекуваме тоа, беше доста ладно. Во Африка многу интересно ми беше посета на племето Масаи. Така величествен пречек ни направија со нивно представување во игра, у пење. Кога не пречекаа, пред нивните колиби не пречекаа, полека, после со песна, со игра, а после влеземе внатре да разгледаме како живеат. Стравот треба да постои кај секој еден, за да може да се корегира на непромислени работи. Ако немаш страв, нема да промислиш некоја работа и што тоа може да те кошта. Затоа стравот е присутен, али не таков страв да те укоче, да те блокира. Тоа е страв ради безбедност, да си провери се дали се сигурно.